Пред почетокот на жетвата, земјоделците бараат откупната цена за пченицата да се движи од 20 до 22 денари за килограм, но исто така бараат да добијат и дополнителни субвенции од Министерството за земјоделство пред почетокот на есенската сејдба. Од Асоциацијата на земјоделци потенцираат дека ако среде откуп се зголеми цената на лебот, тие веднаш ќе бараат и повисока цена за пченицата. Ако од еден килограм брашно се произведува 3 векни леб, околу 120-130 денари коштат едно килограм брашно. Тоа значи дека ако 40 денари е лево, 40 денари ќе оставиме за преработувачот, за млинаро, и 40 денари треба да останат кањас како производители на пченица. Тоа значи откупувачите и производителите на леб, да добиваме ние од нив авансно плаќање на пченицата, како вештачки джубрива, како нафта, затоа што ние работиме и за ние да заработиме, меѓутоа работиме и за сметка и тие да заработат. Земјоделците очекуваат родот да се движи околу 4 тони по хектар. Родот бил просечен затоа што немале пари на времено да ја наѓурат пченицата. Затоа ќе бараме дополнителни субвенции за наредна сејдба, да се покриваме, затоа што не можеме да излеземе на крај. Не можеме да фрлиме и ѓубриво ова година, ќе ни биде послаби пшениците, затоа што не фрливме на време, немавме и толкави средства. Според министерот Николовски, во моментов сите сили биле насочени кон тоа Македонија да стане што е можно помалку увозно зависна за стратегиските култури. Токму затоа и националниот план и интервентниот фонд, преку кој што доделуваме и 50% зелена нафта и 40% за поддршка на вештачки ѓубрива, која што ќе продолжи како поддршка и во есенската сејдба, и ги опфатиме сите останати сектори, даваме 100 евра дополнителна субвенција доколку се оствари принос и кај сончогледот, и кај јачменот, и кај пченката и пченицата кој што е дефиниран. Годинава се очекувала домашна пченица од над 255 000 тони, исто како и лани, а потребните дополнителни количини ќе се увезувале.